Маслото од семките на модрите сливи содржи витамин B17, кој последниве години представува вистинска револуција во борбата и превентивата на канцерогените заболувања. Ова го тврди 81-годишниот Јован Кажлевски, магистер по полимерно инженерство, повикувајќи се на фармацевските истражувања. И установивме дека покрај она што го има во горчливата кајсија, го има и во нашата модра слива, нормално помала количина од колку што го има во Индија и во Пакистан, и меѓу тоа е сосема доволно да се користи како превенција против рак. Кажлевски последниве 20 години се занимава со производство на уникатни производи од сливата. Неговата професија и научната потврда, врзана за лабораториските истражувања, му даваат за право да тврди дека во Малешевијата се користи само 10% од она што навистина го има во себе модрата слива, која американците ја нарекуваат уникатно овоше во светот. Прво има овошни влакна, скоро 8% во сушената слива, има јаболчна киселина и содржи овој минералот калиум, и тоа го содржи калиумот 0,2%, а калиумот е необходен за ќелијата во човечкиот организам, каде што се врши размена на енергијата и на материјата. Освен ова, производите од модрата слива, како оцетот од модрата слива, содржат и селен, кое стеблото го добило од некогашниот активен вулкан Кепехчево. За Кажлевски, овие научно докажани специфики за сливата можат да донесат револуција и во медицинска и во економска смисла во Малешевијата. Во разговор со агрономи, во Малешевијата има можност да се посадат скоро 2 милиона стебла. 2 милиона стебла сливи се национално богатство. Од нив може да се да прави едно чудо. Едно чудо готен производ. Прво да се запослат 100 души директно во фабриката. Од тие 100 души 30 треба да бидат со високо образование, башка сезонски работници. Дали ова идеја на Кажлевски ќе доживее своја реализација во Малешевијата, регион каде модрата слива е бренд, зависи од многу фактори, но сепак засега е непобитен фактот дека производите од Кажлевски се барани на пазарот за здрава храна, а преку Виталија тие се извезуваат и во странство.